Програми од втора категорија, што не се препорачуваат за деца под 8 години. Необходен е надзор од родител или старател. Бушоните од цела зграда ги извадиле. Абе, само да дознаеме кој е тој што сака да гради. Ај, честито, Иван. Фала ти, брат. А, шо тоа? Како беше тоа? Па работа. Во архива на основен суд 1. Можеш да кажеш до петок дека ќе не исплатиш? Што бе се, услови ми поставлјате дека? Кој ти поставува услови, се давам отказ. Само не знам како ќе стигнеме све ова без Петар и Мартин. Мислам дека треба да ангажираме. Супер прилика. Здраво. Да го земам синмо на Павел Игнатиев, што не ги плюка објектите у секој текст. Има една изложба у МСО, никој неќе да иде, си за? Најблизок пријател на татко му на тој нови народ е оној клучниот советникот. Па джабе работиме кој нема да ни помина. Кај си толку сигурен? Пошто тој што е неопределениот кај гласал против. Значи, случајно на денот на гласање, советников добива кривична пријава, а тебе некако ти одблокираа сметката. Сара! Да речеме шоби на април, ако ја видиш женска ти со друг. Не, па не знам, брат, веле, прво ќе зборам се, најпа после ќе ја раскинам. Шега е малку, како ќе ми раскинеш? Шо е, бе, Буки? Ништо. Абе, имаш нешто ситна зуженка? Ај, неам. Не, стигна джиберот. Джиби, не джибер. Не ќе така го викаат. Еј. Ај, ти стотиш. Супер. Фала ти. Добар, како што си бил. Чао се тоа. Чао си. А ти да, а? Мега, не сме сам. Избери живот. Имаш бе. Аман, вече. Аман, бе, до кога вака, бе. Напред. Кошо, добар ли си? Шо ти е, бе? Ништо не, добар, добар, добар. Нагло станам. Ми се сврте малко. Седи кафенца. Не, не, не сум за кафе, него ја додав да прашам дали синој ќе имаше струја или исто. Аве на интервали на 5 минути има, нема. Да полуди човек. Вчера у 9 у креветко на село да сме. Аве, ја цело време гледам некои дечки се мотаат околу осигурачите на зграда. Кога ги видев? И вчера сабајле и синоќа. И Станковски ги начекал. И таман сакал да ги истепа, ама му се заканувале пред детето и он им се заканил со полиција. Шо збориш? Да, ама се реке Гајич се појави и малце ја смири топката. Аха. Да, и после Станковски ми вика дека цело време наоѓал некои ливчиња со напишани закани, или ќе се иселите милом, или ќе биде... Абе, шо збориш, бе, Рада? Абе, Јо, е? И мене ми се закануваат по телефон цело време. Аман, бе. Ми зборат со онакво апаратче да не можеш да познаеш кој ти збори. Ми збор, ме терат со сила да продадам, да се иселам. Абе, Бог да чува, бе, да не ти се верува.
да се најдеш. А млади и стари какви бе? Мислам, дечки бе, со бушуни бе. Абе, не може баш да ги видам. Темница беше маскирани со капуљачи. И, ама, копилјана бе, копилјана, помлади од мене стопати. И сега? И сега. Опа! Нема никој бе раде. Абе, ќе се појават, ќе видиш, ќе се појават. Не го знаеш што, Иво? А јас ќе одам, ако има некој проблем, викај, важи? Важи. Ајде, пријатно. Со здравје, ра. Ја ме гледам, брат. Те... Му ги покажа на Виктор? Абе, сакав, ама ми изгледаш некако тажен денес. Он е увек таков. Значи нема никога да му кажеш. И шо тропаш, не е увек таков. Ако сараш, јас ќе му кажам. Или не, анонимно, ако на филм. Кај ти те кнуваат вакви глупи идеи, бе, Џибе? Па ако ти му кажеш, тебе ќе те мрзи. Или не, ќе му помине. Брат ти е. Исто да би го направил тој за тебе. Да знаеш ти што е женско. Абе, ти еден швалер. Да, ама не разбирам што ќе постигнеме со тоа. Добра, ако обием. Добро, ајде, ќе те барам вечер. Вечер ќе те барам. Ја лупаш тоа. Е, добро, ќе му остави сам да го минам нивото. Меѓутоа не само, не значи. Повелете. Здраво, колешке. Јас сум Љубе, ова е Зубац. Овој што спи овде е Шпет. Шпет им гасел пожар целонок на Црна Гора, нека спие. Аби лево, да лево, спие. Лево, лево, лево. Мати го туле. Милинко, ни рече, ова е наша канцеларија. Ту, на последната мајак, да види го. Полека. Од кој сектор сте вие? Од Шуми. Влези му тука. Ајде. Нема таков сектор. Ја па македонски шуми, колешки. Тука не е распоредија. Солотарија, не чуфте? Полек. Јасно. Ајде да видиме. Не ми рече да се вратам назад. Па не ми рече да се вратам. Ајде да видиме. Оде право. И во вторник лево. Миленко Лиле. А вратата? Ова Лугево во канцеларија. Што е ова? Ајде да. Скриена камера? Чекај, ама пак брзаш. Почути после веќе напред. Добро. Добро. Добро бе, добро. Абе лево, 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 лево. Мазе туле. Не. Све моја тишина, тишина. Нема веќе објаснување. Сите што не носат униформи се казнети и точка. Ирена веќе го однесе списокот кај секретарот. Готово е. Директоре, мислам како така ги казнувате? Сам срамота. Како ќе дојдам сега дома и ќе им кажам дека сум дошла во школа, а имам неоправдани? Исто како што ќе кажеш дека не носиш униформа. Колега, вие завчера дојдовте и веднаш со ваква некултура. Како така ми се обраќате? Ама никој не ни кажа дека треба да се носат. И вие казнивте 11 ученици, а не носат униформа 50-тина. Минимум. Тоа нема смисла. Зошто сите не ги казните? Селективна правда. И немаше никаква најава дека баш денес треба да се носат униформи. Никаква. Професоре, внимавајте малку на вашиот тон. Како тоа треба ние да ги информираме? Се знае кога се носат униформи, така? Се знае? Снимај, Бојан, да се знае што ни прават. Не казнија заради глупите униформи. Ке добиеме неоправдани, иако сме дошли у школа. Престани да снимаш, Марковски. Гаси камерата, како не ти е срам. Директоре, дајте малку. Гаси камерата, дете! Го фати ово, Бојан? Го фати ли диктаторот? Бојан, стави го на веб. Последен пат ти кажувам да ја изгасиш камерата. А зашо не смем да снимам? Па не е почат час. Гаси камерата, ке добиеш укор! Директоре, ве молам, застанете и објаснете ни зошто сме казнети. Нема веќе објаснување. Облекувајте униформите и назад на час. Бојан, види.
имаме 30 творица на Facebook Live. Ей, ай викни кой от казнетите да ги снимаме. Айде ги снимаме сите. Еве, аз ке сбрувам първа. Значи, аз съм Теодора Петровска, една от ученичките, кои бяха казнати, са на оправда. Тоа са носењето униформи е дива лига. Како кој сака, кога сака ја носи. Јас ја заборавив и мајка ми мораше по такси да ми ја праќа. Еве, повикувам на штрајк, да окупираме една училница и да не излегуваме од таму. Ама, само ше еден час ја. Онда утре. Еве, и статиката ти е посебно обележена со црвен маркер. Ова? Да. Добре. Супер. И тоа би било тоа. Супер, фала ти. А со Маја спејавте да ги соберете сите документи за дозволите? Шо ти бе? Шо ти бе? Доста ми е. Па ја доведи дома, одмори се, ке се видиме вечер. Смачено ми ја лек. Не разбирам. Лек. Дозволи што ги чекаме 3 месеци, ти ги добиваш за 3 саата. Елаборатите ни ги одобруваат пред да ги аплицираме. И? Сериозна си бе? Што, Демек, тоа е криминал, така? Тоа е криминал што јас сакам сите на први да земеме плата. Не ми се верувам. Да влезе инспекција овде, кузне што све ќе најде. Што те, тебе, сите работат вака? Ало, во затвор се оди заради ова. Да, стварно, гледам по затворите, саде архитекти. Знам ја шо е. Е, Михајло ти има напунето главата со муабетите на татко му и на тој комунјарот за професионалност и обштествена одговорност, така? Бе, каков Михајло, ало, не сакам да го правам ова, ми случаш ли шо ти зборам? Сите надпревари од Champions League, само со Магента 1. Одмерете го вашиот нов Samsung по одлична цена. Седна така. Ти нема да бидеш на ниту еден од овие прљави проекти кои што ги викаш ти. Може? Може? Добро, дали знаеш ја што све правам да ја одржам оваа фирма на нозе? Не, не сакам да знам. Не, само да ти кажам. Мислиш, мене лесно ми е да се влечам таму по катастари, по шалтери, по општини. Дирам да частам директори, да седам до сабајле, да ми се смејам на глупите вицеви. Да платам ако треба. Не знам што ти кажам. Имаме состанок вечера. Треба да го спремам. Како е, Александар? Имате многу работа? Па кога како? Има и нема. Зависи. Боко, како бе на школа? Абе, директорот кази неколку деца што не носа униформи. И овие одма почнаа се карат. Јас земам да ги снимам на Facebook Live. Гле. Да види. Ама не е фер, казнија 10 деца, пола школа не носиш униформа. Ама ти многу да не се мешаш у тие работи, јасно? Ке ти збркат од школа и после што? Не можеш да се дружиш више со тој твој джиби и тој румунецот. Тобе, не е романец, само го викаме Стефанеско. Не е важно. Бојан, ти да си учиш. За ова ништо не ти можат. Ти да си учиш. После кон мене, домакинка. Остај ти тоа. Овие времења ќе завршат. Сара! Каде Буки? Ана па да не ја види. Сара! Шо е се работа? Шо се деца? Ја снимав Сара на Виктор со друг. Шо е, Сара има друг дечко? Ама мене ова твое снимање почиње да ме живцира, знаеш? Мене ми се одјаде. Ајди, збори со Виктора. Не ќе вака дозна. Сакав да му кажам, ама не знам како. Знам ми, мајка, ама понекогаш кога сакаш да помогнеш, у ствари одмагаш. Мораш да пазиш. Шо да ти кажам? Ке боли едно време. Знам. Мислам, за скршено срце нема лек, само... Само време, знам. Истина мене, е. Ја бев труп за жени. Труп, а? Голем.
Баш ме утеши се. Мене се секире ти младци. Како беше она, по трамвај и по жени не се трча. Така, увек нова доаѓа. Ако не е до Сара? Што? Кој до мене? Абе, не треси глупости, шо до тебе, млад си, здрав, прав, убав, така, ќе биде во редо. Тато, ја... Шо? Кажи бе, сине. Ништо нема везе. Фала ти. А? Пивци и филмче после, а? Може? После за после. Абе, ајде, што си скиснат, бе, ќе биде све у реду, бе, млаци, што, ни прва, ни последна, уживај, ќе биде све у реду. Ајде. Частиш една цигара? Пак пушиш? Шо ти текна? Објана, ти знаеш дека Виктор и Сара имаат проблеми? И јас сум шокиран исто ко тебе. Фино ми изгледаше девојчено. Јако малце така, како занесенка ми беше. Ке се снајде, Виктор, ајде големе. Барем ти и Александар сте ми супер. Си си има рок на трајање. Од каде сеја по ова? Нема везе, мамо, комплицирано. Јана, секој же е комплицирано. Ама мене можеш се да ми кажеш, знаеш? Ке ти кажам, видувам, ама сеја моментално стварно ја многу работа. Извини, стварно. Добро. Океј. Знаев дека заради новиот телефон ќе се случат такви работи. Знам. Немаше ми го купиш. Ти го купев порано. Извини, Виктор. Сора не ќе да фатам Сара. Знаев дека ќе раскинете. Ама не знаев како... Следниот пат. Собери храброст и кажи ми одно. Договорено? Идеш ли ќе спиеш у кујнава? Ајде, скандал, мајстор. Слудлив. Здраво, Риле. Здраво, Јане. Здраво, комши. Јо. Е, имам сериозен муабет за тебе. Кажи. Мораме да смислиме стратегија. Стај едно кафе. Кафе ќе пиеш? И ја ќе пием уште едно со тебе. Чека, чека, застане, ти кажам. Вчера се сретнав со Вики Гајич. Е. Се утре под плачење. Шо збориш? Готово. Го продале станот, подпишале. Па добро бе, шо има врска бе, оно од која трубеш дека сега да живее на село да купи куќа таму, така? Ама ми плачеше, Иван. Луѓе што доброволно продаваат стан не плачат така. И Денко исто размишля. И Денко, а? Че... Ове се мотаат некои типови. Ти викам ја. Ти колку ќе бидеш там? У колку? Извини, ке те барам, извини. Е? Але, кај ми се проектите? Па не разговаравме. Ги поделив по другите луѓе. Добро, јас сега шо да правам? Шо сакаш? И со кого сакаш и колку сакаш? Ја више не те терам ништо.
А сега извини, мора да се явам назад. Ке ме чекаме. Пушти оваа внатре. Сними некој што не мисли како вас. Нели ке беше објективен? Сакаш да кажеш нешто? Ајде бе, ако инсистираш. Шо е работава бе? Кај заглај? Имам 5 тона работа, веќе сум скапан. Може да видам? Убава сум? Да, да, убава си. Боги ти добар си. Кажи дека немаш батерија. Джипстер, остави го бомбитникот. Гледаш дека снима ход фотосесија со Ана. Здраво, Ана. Шо мислиш ти за казните за ученици веша не носа униформи? Целосно ја оправдувам. И за тие шо не знаја дека треба да носат? Е, како бе не знаеле? Мутови да не се случајно. Видио ти, леди Ана, што трпаш ма? Ей, дечки, добро, дајте се слушам. И проложена? Ке прашаш нешто? Тоаш можеш да ми кажеш зашо не се казнете сите што не носат униформи? Тоа можеш да ми одговориш. Можам. Казнете се само тие цело време што не носат. Или ти не примети тоа. Замисли сега дое некој од министерство и види дека не носиме униформи. Професорите ќе одговараат. Фер е така? Па ти да беше директор на школава, ќе пресечеш и ќе почнеш од негда. Така? Е, уште нема интернет. Видео ти покажам. Ај. Добра, добра. Јави се вечер. Немам бруј. Еј, немаш. Другарите ми драпаш. Немаш ти. Ајде, ме. Ајде, за те види. Може да знаем бруј. Здраво. Здраво. Јас сум Елена. Миленко ме прати, рече дека ова е мојата нова канцеларија. Јас сум Лиле. И ти си од Македонски шуми? Што не ми е јасно. И мене душа. Ма ако Миленко те пратил, раскомоти се. Она таму се љубе, кубац, а измориниот господине шпетим. Одма на работа, а? А да, да. Многу време изгубив со семињава по канцеларији. Да, да. Извини душа. Можам да замислам. Досадно. Што да бреме? Кој е овој Ник Дедик? Боже, елементарно воспитување да се нема. А, не, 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 гледај, не, не напаѓаат баш сите. Гледај. Алубови, наврени, не се, треба на овој Марковски да му се одржи лекција. Не може за секоја ситница објави видео на интернет. Како мислам? Чекај, види. Види ово. Ирена, психо убава с облака. Абе, треба... Треба нешто што ќе ги здрма. Мора подитно да го видиме на само. Чеке, нели е пракса да не се разговара без присуство на родител? Да, ама ако излезе од контрола, работава по социјалните мрежи, погоди кој ќе го јаде прв, а? Добро, тогаш веднаш да го видам на Бојан. Ако не си извини, ако не го повлече видеото, ќе му намалам поведение. Се, не разбирам. Утре, униформи. Андра од Петка вика, Бојан само така, Маден мора да падне. А Верица, топ ти е волот, ко препратив кај еден пријател, новинар. Сите треба да знаат за ова. И, види го, Боки. Браво. Кај ќе иде? Од дома, брат.
Мајка ми не ме пушта да останам овде. Мене татко ме чека пред школа. А нели ке спиевме додека не ни го спомнате своите? Тоа е тоа, Џиби. Од дома ме притискаат. Ајде ти да фија, се гледам утре. Да не сакаш да кажеш нешто за камера, дека не те пуштаат од дома? Не, не баш. Се плаши од мала. Доста бе, Марко. А вие дома кажавте? Јас кажав дека ке спијам ке Бојан. Ја ништо не реков. Ке ме подберат моите, ама ке ризикувам. А ти, Бојан? Па не им кажав, ама ке ме пуштат сигурно. Него не ке да кажеш ништо, а? Ти, Игор? Не. А да ги снимим и да ги објавиме нашите барања? Ете, за тоа треба теа да води. Барањето прво. А кои се барањето? Па повлекување на казните и дефинирање на правилата за униформите, толку. Елена, да те прашам нешто. Дали си ти нормална? Каде е списокот што ти го дадов? Значи, распределбата на станови ја прави софтверот. А каде е списокот? Епа, списокот... Абе, нема епа! По тој список требаше да оди до делувањето на становите. Да, ама имињата во компјутерот не се истите со тие на список. Абе, тоа е списокот и точка! Елена, извини што се мешам. Милинко, ај не се дери. Марковска, ај не се меши. 20 години се знаеме. Никад не си бил ваков. Марковска, реку да не се мешаш! Еј! Не сум ти јас од македонски шуми, знаеш? Да не доаѓам пак, јасно? Здраво, Бојан. Повели, седни. Може, сокче? Не, благодарам. Марковски, може да ни кажеш зошто снимаше? За мојот видеоблог. А нели сметаш дека е културно пред да почнеш да снимаш, да прашаш дали смееш? Вака кога ќе го гледа некој видеото што не бил таму, излегува дека ние сме лошите. Да. Јас не сакав да повишам тон, ама... беше многу гласно, сите зборуваа во исто време. Се надевам дека не се лутиш. Добро, Марковски. Вака стојат работите. Ние сметаме дека треба да го повлечеш видеото од интернет. Јас не сметам така. Види, видеото крена многу голема галама без потреба. Зошто, например, не го трнеш видеото и фино не се извиниш? Зашто да се извинам, директора? Па затоа што знаеме дека си добра, дете. Ако не, ќе мора да те казниме. Па јас носив униформа. Не е фер. Или казнате ги сите, или не казнувате никој. Добро. Ние сакавме да останеме пријателски расположени спрема тебе, ама ти очигледно... Ма, колку сте пријателски расположени во видеото? Престани да ме прекинуваш! Или ќе го трнеш видеото и ќе се извиниш, или ќе ти намалам поведение. Добро, што се инатиш сега? Добро, тогаш за Бојан Марковски следува намалено поведение заради снимање и дистрибуирање на снимени материјали без дозвола. А според статутот на училиштето... Среќен си сега. Утре со родител кај мене на разговор. Родителот треба да ти ја подпише казната. Може да? Да. Пушти ги. Сокче ме мора. Бојан! Бојан! Директоре, ви известуваме дека ние ќе протестираме во училницата и нема да излеземе од неа се дека не се исполнат нашите барања. Истите се испратени до средношколскиот пленум и до неколку медиуми. Добро. А јас ви известувам дека секое ваше отсуство уредно ќе биде заведено во дневниците. По
Ова не е притисок. Не знам што. Ајде. Смири се малку. Што да се смирам? Немам избор. Имаш. Им се плаши. Кратко и јасно. Лузери се оние кои што ги казнеле за униформите, а победници се оние кои што прошле неказната, така? Нели викаат историјата победниците ја пишувале? Е па тоа значи дека историјата е субјективна и како таква таа научно не е релевантна. Например, вода врие на 100 степени, факт. Мрзне на 0 степени, факт. А школова треба да е фабрика за факти, а не кој како дојде на власт да си менја правила или селективно да казнува. Добро, како можевте да дозволите да дојде до ова? На сите телевизии има. После 300 ревизии овој месец уште ова требаше. Обично дете да ве насанка. Добро, ќе попушти кога ќе разговараме со родителите. Го казнивме и му намаливме поведение. Ма дали сте вие свесни за што разговараме сега? Симувајте се долу со одлука за поништени казни и казната намалио да ја нема. Се разбрахме сега? И кажете ми од кај излезам да не ме начека момчето со камерчето. Помине на работа. Вторник, вторник. Добро, Виктор, Сара. Ама шо сакаш прави во животот, Сара. Јас и одам. Сара, немој да правиш драми пред моите, Сара. Тетка Лиле, чечко Иван, драго ми беше. Секогаш можеш да разговараш со мене. Знам. За било што. Е, например, за тоа дека син ти е на телевизија. Иван, дојди малку. Гаси камерата, дете! Последен пат ти кажувам да изгасиш камерата. Кидам да го земам. Гаси ја камерата, ке добиеш укор. Ке мора да сеам. Ја кидам. Тетева, стварно енергично. Ало, шефе, не, на пунјач ми беше мобилнија, да. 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 А? Не, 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 нешто... Ма, не арен бев за тоа излегов. Како не обавезно, да, ќе бидам. Пријатно, шеф. И на крај морам да кажам дека сварно сум разочаран, дека не доовме да ги потребаме прекрасни време, веки за спријање, кој нудеа можност за нас учениците да се запознаеме по-добро во една атмосфера, како да кажам, романтична. И за судбината на Џибер од Џиби ќе дознаете во следната епизода на мојот влог.